Политиките на Европската унија во регионот стануваат повеќе символични отколку суштински, смета Јануш Бугајски, виш научен соработник во Центарот за анализа на европската политика со седиште во Вашингтон. Без отворање разговори со Северна Македонија годинава, како и со другите земји од регионот, Брисел ќе ја наруши сопствената веќе објавена намера за креирање реформи и стабилност на Балканот. Негативните сигнали за проширувањето од страна на неколку држави на Европската унија, изголемување на изолационализмот, особено во Франција и Холандија, само ќе го поттикнат национализмот и популизмот и внатре и надвор од Унијата, вели овој експерт. Со решавањето на прашањето за името, напредокот на Северна Македонија кон Унијата е неповратен. Можеби ќе биде потребно време, но насоката е јасна и ова е првиот чекор кон решавање на уште поголемите предизвици во регионот, вели Курт Вокер, извршен директор на Институтот Мекејн и поранешен амбасадор на САД во НАТО. Тој истакна дека Македонија треба само да се фокусира на сопствениот прогрес и ако покаже дека е сериозна, Унијата има капацитет да одговори на тоа. Евентуалното одбивање на Европа да ја понуди оваа можност за придвижување напред ќе претставува значителен удар не само за аспирациите на Западен Балкан, туку ќе го намали самиот проект на Унијата, смета Тања Доми, професорка на Универзитетот Колумбија во Њу Йорк. Огромните достигнувања на актуелната влада во Северна Македонија не само што ќе бидат обесхрабрени, туку Унијата има и геополитички натпревар во Западен Балкан, вели таа, мислејќи на Кина, Русија и Турција. Неуспехот да се интегрираат Северна Македонија и Албанија во Европската унија ќе ги загрози значителните резултати за развој на демократијата постигнати особено во Македонија. Според Моли Монтгомери, поранешна специјална советничка на американскиот потпретседател Мајк Пенс за Европа и Русија, неуспехот да се отворат преговори за Северна Македонија и Албанија опасно ќе го намали кредибилитетот на Унијата, и тоа не само во тие земји, туку и низ Западниот Балкан. Продолжителната отвореност на Европската унија кон проширување е од клучно значење за поттикнување на тешките реформи потребни за напредок на регионот. Преспанскиот договор беше историски чекор кон евроатлантска иднина на Македонија и сега е време земјите членки на Европската унија да го исполнат ветувањето и на Северна Македонија да ја овозможат таа иднина да ја направи реалност.